Франција ќе се примисли само кога ќе стане јасно што може да добие за возврат, пишува денеска угледниот весник Политико, цитирајќи дипломати кои беа присутни на вчерашниот министерски состанок во Луксембург. Жестока расправија се случувала на состанокот. Франција била единствената земја која била против Македонија и Албанија да ги почнат преговорите со Европската Унија, што предизвикало револт кај сите останати земји членки. Франција се однесува како да сме веќе во пост-Брекзит ситуација и како да треба само таа да ги носи сите одлуки, сметаат дипломатите. Тензиите пред вчерашниот состанок беа зголемени уште од петокот, кога Европскиот парламент го одби предлогот на Макрон за еврокомесар да биде прифатена Силви Гулар и покрај тоа што таа е обвинета за злоупотреба на својата положба додека работела во Европскиот парламент. Политико пишува дека наводно Макрон ќе го повлече ветото под услов следниот негов предлог за комесар во Европскиот парламент да не биде одбиен. Пишувањата за можни пазарења временски се поклопуваат со новата средба меѓу Макрон и Меркел, која денеска на меѓувладиниот состанок во Тулуз ќе се обиде аргументирано да го разубеди да даде зелено светло. Германија е сериозно разочарана бидејќи нема да го исполни она што го ветила веќе неколку пати, изјави германскиот министер за надворешни Михаел Рот. Поради тоа, Меркел е упорна во својата намера и доколку тој обид не и успее од германската влада, за Ројтерс велат дека Меркел ќе ја стави темата за проширувањето на маса и на самитот на лидерите на Европската Унија, кој ќе се одржува утре и задутре во Брисел. Иако ги отфрла обвинувањата, Франција вчера остана изолирана во својата одлука да блокира зелено светло за старт на преговори со Македонија и Албанија, се додека нема реформа на методологијата на преговарачкиот процес. Финска се обиде да предложи компромис, но не успеа. Откако него најдоа местото за слетување, очите на Скопје и Тирана сега се вперени во предстојниот лидерски состанок во Брисел. Лидерите и предходно многу ветуваа. Па сега познавачите со подбивен тон прашуваат, треба ли да им се верува уште еднаш.